Еве, денес на наше задоволство во посета на општина Радовиш е министерот во Владата на Република Македонија, господинот Чаку. Еве, имавме прилика да разговараме на повеќе теми во областа на дејствувањето на општина Радовиш, во делот на индустриската зона, во делот на инфраструктурните проекти кои што општината треба да ги реализира и во делот на населените места каде што живее турско население, но секако и генерално оние приоритети кои што ги имаме предвидено како општина, а ќе ни биде неопходна поддршката и на министерот, а секако и генерално, нели, на Владата на Република Македонија. Од наша страна беше искажана потребата од активности кои што треба да бидат реализирани. Еве, договоривме начелно некои активности кои што во брзо време ќе се случат на територијата на општина Радовиш и во делот на тир зоната и во делот, како што кажав, на инфраструктурните проекти. И еве, само во оваа прилика ќе го искажам моето задоволство на оваа навистина работна и конструктивна средба со министерот Чаку, за да, еве, првите денови, односно првата половина на 2015 година и очекуваме конкретна реализација на сето она кое што денеска го договорив. Во рамките на моите работни задачи, денеска имав прилика да го посетам општината Радовиш, а на мое задоволство се видов и со почитуваниот градоначалник господин Сашко Николов. При нашата заедничка средба имав прилика да го информирам господинот градоначалник на моите обврски и досегашните направени активности во изминатиот период, а исто така и ги најавив, информирав и моите планирани проекти кои се предвидени за наредната година, односно за 2015 година. Исто така имавме прилика да разговараме и околу нашите активности како влада што ги правиме во делот на привлекување на странските инвестиции и во таа насока се договоривме во иднина да работиме на заедни и заеднички проекти, пошто, како што знаете, веќе во Радовиш развиени се условите за привлекување во попрофесионална смисла на странските инвестиции, пошто во Радовиш има веќе и тир зона и индустриска зона. Од друга страна, знаете дека во Радовиш има население од турска етничка заедница, а Радовиш како општина е пример на соживот, меѓуетнички соживот во таа смисла. И користивме приликата да разговараме за некои предизвици, но повеќе за заеднички работи кои се предвидени исто така во оваа насока да се реализираат.